Целта е да се намали стапката на невработеност на жените и неактивно женско население, да се премости родовиот јаз во платите, да се надмине секторската и хиерархиска сегрегација на работните места. Особено е значајно да се зголеми квалитетот на работниот ангажман на жените преку подобрување на условите за безбедност и здравје при работа, формализација на неформалната работа, флексибилност на работното време, како и воспоставување на баланс меѓу приватниот и професионалниот живот. Министерството за труд и социјална политика подготви и нов закон за родова еднаквост, со кој треба да се воспостави и унапреди родовата еднаквост во сите сфери на општественото живеење. Со ова ново законско решение се утврдуваат надлежностите на одговорните субјекти за негова имплементација и се воведуваат нови родови механизми. Посебно сакам да го истакнам воспоставувањето на еднаква плата за иста работа или еднаква работа од еднаква вредност.